Побарав да се повлечи од дневен ред точката за завршната сметка на јавното претпријатие Нискоградба од Битола. И тоа го сторив, бидејќи сметам дека вакво незаконско работење во едно јавно претпријатие не смее ни да се замисли, ни да се дозволи. Талески на неколку наврати во ова претпријатие го крши членот 19а од Законот за јавни претпријатија без никакво дополнително објаснување. На своја рака, без законска основа, објавил јавен оглас за директор, иако сите рокови за истиот биле поминати. И покрај одлуката, донесена на кадровската комисија на ДПМНЕ во Скопје, со која друго лице е именувано за редовен директор, тој сепак за в.д. директор го назначува Крстевски. Но тука неговото самоволие не завршува. Од 31.10.2014 година, кога донел решение за в.д. директор на Крстевски, кое има важност не повеќе од 6 месеци, тој до 10.3.2016 година не донел апсолутно никакво друго решение. Да е уште посимптоматично, истото е донесено само една недела откако јас како советник побарав пристап до информации од јавен карактер. Како може едно јавно претпријатие кое е во надлежност на општината цела 2015 година и првите 3 месеци од 2016 година да има носител на ваква функција без никаков законски основ, со што сите активности во овој период на јавното претпријатие се ставени под знак прашалник. Сакам само да ја запознам битолската јавност дека ова самоволие на Талески во кривичниот законик се нарекува злоупотреба на службената положба и овластување. Ова мора подхитно да биде запрено и на истото да се изврши ревизија. Сето ова е документирано и ќе биде соодветно пријавено кај надлежните органи за натамошно постапување.